Добар ден од Поградец. Овде денес владите на Република Албанија и Република Македонија одржуваат првата заедничка владина седница. Македонската делегација на чело со премиерот Зоран Заев пред малку пристигна и беше свечено пречекана од страна на премиерот Еди Рама и представници на албанската влада. Според најавите на првата заедничка владина седница на двете земји ќе се разговара за унапредување на билатералната соработка помеѓу двете земји, инфраструктурно поврзување, изградба на коридорот 8, како и за олеснување и унапредување на стоковата размена, за што ќе биде формиран економски комитет. Ќе се разговара и за унапредување на соработката на полето на безбедноста. Според најавите на прес-службата на владите на Република Македонија и Албанија ќе бидат подпишани и повеќе документи. Меморандуми за соработка ќе подпишат министерствата за надворешни и министерствата за внатрешни работи. Ќе биде подпишани и документи од сферата за соработка во сферата на образованието, како и меморандум за зајакнување на соработката на полето на безбедноста и борбата против радикалниот исламизам. Двајцата премиери Заев и Рама во 16 часот и 30 минути ќе имаат официјална пресконференција на која што ги соопштат сите информации од првата заедничка владина седница. Утре, според агендата, двајцата премиери ќе одат во посета на Пустец, каде што ќе го посетат локалното училиште и ќе донираат одредена опрема за учениците. Студио тоа би било се за ова јавување од Поградец со снимки и изјави во следните вести.